Informativna emisija Žeško Stolče. Žeško Stolče. Informativna emisija Žeško Stolče. Почитувани слушатели, драги радио пријатели, ја започнуваме емисијата Жешко Столче. Мене ми е драго што денеска имам две прекрасни дами кои што се гости во рамките на емисијата Жешко Столче, а токму темата е навистина жешка и говори за нешто кое што се сведува, јас би рекла, само на одбележување и 365 дена потоа и забораваме. По повод 28 февруари, денот, меѓународниот ден на ретките болести, Асоциацијата сочува и лекува и Асоциација на пациенти за болевини на црниот дроб, позната по кратенката СЛАП, секогаш се вклучува активно со цел да прикаже дека ретките болести ни се тука и со цел да ја отстрани стигмата кон ретките болести, односно да ги запознае граѓаните дека постојат ретки болести. Тука во нашето студио се Билјана Мирчевска, председател на Сдруженијето. Добар ден, добре ни дојдовте. И Елена Несторова Ризанковска, добар ден, која што токму ги има искуствата поврзани со ретките болести. Ке ни раскажете вие за што станува збор. Но најпрво, Билјана, веќе во февруари течеше кампањата «Ги запознаваме ретките болести». Успеавте ли да ги запознаеме граѓаните со ретките болести и поинаку да гледаат на луѓето со ретки болести? Па се надевам дека успеавме, барем дел да ги запознаеме. Меѓутоа, ретките болести се толку многу и толку различни, што не може во еден месец да се запознаат. Сепак, сметам дека барем малку се поскрена свеста на општата популација и мислам дека не е доволно само еден месец. Јас мислам дека борбата на ретките пациенти трае 365 дена во годината. Значи, секој ден е борба за живот. Инаку по дефиниција, ретка болест е секоја болест која афектира помалку од едно лице на секој 2000 и околу 30 милиони луѓе во светот се афектирани од оваа болест. Трагично е тоа што, бидејќи се токму ретки, нема терапија за повеќето од нив. Има терапија за само околу 400 ретки болести, а до сега општо се диагностицирани околу 8000 различни видови. Така да некои од овие пациенти мораат да имаат само суплементи за подобрување на животот или пак посебен начин и режим на исхрана или стил на живот. Меѓутоа, соодветна терапија за секој од овие нема. Кај нас во Македонија има околу 150 различни болести терапија, а диагностицирани се околу 400, ако не се лажам. Вие ни изнесовте податоци дека најголем број од најголем процент од популацијата која што е заболена со ретки болести се деца, а исто така ни искажавте еден процент кој што е фрапантен, јас би рекла дека 35% од светската популација или луѓето заболени од ретки болести умираат, што верувам дека и тој процент важи и за Македонија. Да. Какви се бројките околу тој дел? Зошто децата токму се оние кои што најмногу имаат ретки болести, односно се тие кои што, еве бројката е 75 лица афектирани од ретки болести. Верувам дека бројката за Македонија важи. Да, па најчесто ретките болести се наследни или имаат некоја генетска предиспозиција. Дел од нив, само помалиот процент се од непозната етиологија, значи не е позната причината поради која што настануваат. Точно затоа што се генетски наследни, толку е голем процент од кај децата. Значи, самиот ген детето го носи уште при самото раѓање и подоцна болеста се развива. Оплодување, уште во зигот. Да.
077-564-555 е нашиот телефон, доколку некој сака да ни се вклучи во нашата дискусија. Исто така не следат и на нашата Facebook страна, оние кои што сакаат нешто да додадат, да прашаат, ќе имаат можност во текот на оваа емисија да го сторат тоа. А рековне тука гостине и Елена Несторова Ризанковска, со која што така речи, директно е вклучена со овој проблем поврзан со ретките болести. Какви се искуствата? Да. Јас сум мајка на дете со цистична фиброза. Таа е генска наследна болест. Мора двајцата родители да се носители. 50% од децата се носители, 25% се болни, 25% се здрави. Кај мене помалиот син е болен со диагнозата цистична фиброза. Тоа го откривме многу касно, а од бебе е носен по болници, по клиники, најстручните за таа област во Скопје го третираа, но не таа диагноза не ја диагностицираа. Тоа е и проблемот, верувам, кога станува збор за ретките болести, диагностицирањето. Да. Што би се случило ако би се диагностицирала навремено, онака како што треба болест? Како последица на касно диагностицирање, имаме цироза на црниот дроб, спленомегалија, зголемување на спленката, зголемување на вена порте, па си велам и главно упропустување на градниот на белите дробови. Ама прво битно беше и тоа цирозата. Ја инаку од бебе јас потекнувам од докторско семејство, татко ми доктор, специјалист, сестра ми школска медицина, она виде дека нешто со неговиот стомак не е во ред и вика мора да го носиме на клиника во Скопје. Сестра ми се сомневаше на болест, на мала абсорција, како Джокович. Да. Ама го носевме во Скопје да се диагностицира. Таму го носевме кај професорка и кај гастро. Она му ги направи сите испитувања, сушност, тоа што ја докажува, еден, како наречам, член што ја докажува болеста, потен тест, кај но го излезе негативен. И она ми вели, не едете во болно. И не отпуштија демек, не е болно. Во некоја корелација ние со таа докторка и сме сватови. И се гледавме на свадби. И она ке го види и ми кажа, што нема шанси да е од таа болест што мислите вие и сестра ти. Тие деца се мали, ниски, твое е високо. Тоа е високо може би гените од мене и од татко му, ние сме високи. Али тоа, како што кажува она, демек се ниски, била само еден тип на цистична фиброза. А имало 1500 други типови. И после уште на 14 години, јас па се сретнав со неја. Викам, дете во ми имаше чести столици. Чести столици. 5-6 столици дневно. И велам, докторке, дете во па ги има столиците. И она вика, донеси го на 14 години па скопи. Па му правиме потен тест, па негатив. И она па ми вика, не е болно. Вече на 15 почнаа проблемите што се карактеристични за цистична. Кашлење, веземање на здив. И одиме ние кај пулмолог, пак професор, Ѓорчев. Он го гледа, го добри кај сплинката и ми вика, покачена му е сплинката. Дали сте го однесла кај професор Груевска, Стерка? Викам, да. Откри нешто? Не. И он му ги сними само градите. И 2 години го третиравме од астма. После, па кај професор Ѓорчев, специјален за астма, специјалист за астма, сам под специјализација. Е, една есен за 8 септември, детето добива страшни болки, го носиме овде на хирургија и доктор Цветанка го гледа на ехо,
најдоја дека има цироза и вика хитна во Скопје. Цел месец лежевме во Скопје на хематологија. Беше професорка, дојда други професори. Му зедоа, го пунктираат, зедоа го пунктираат црниот дроб. Кај професор што беше главен таму за црн дроб. Е, открија дека има цироза. Но главнава болест не открија, не опуштија со диагноза. Како се вика за црн дроб? Кога имаш жолтица? Хепатит на база... Автоимун хепатит. И сестра ми вика, со оваква диагноза пуштаат кога не знаат што е. Одиме во Београд. И отидовме на Београд, на медицински факултет, професорка Јешин за гастро. Многу доцна. Значи, тоа многу беше доцна, многу веќе кога цироза, спленомегалија. И од тогаш се третирам, мислам, се вративме и во Скопје во оделот за цистична, професорка Фуштич почна да го третира. Тоа е еден пример. Бидејќи работите на оваа проблематика, што недостасува на македонското здравство кога станува збор за вакви ретки болести? Нашата организација, пред се сакам да потенцирам, дека работи повеќе со ретки болести поврзани со црниот дроб, како што е примере билјаре, холангитис, примерен склерозирачки, автоимуни од хепатит, исто така, кои што се пак од друга страна специфични за тоа што немаат симптоматологија карактеристична, за да можат навремено да се откријат. Инаку, тоа што би потенцирала дека фали кај нас, прво е диагностички процедури. Како што испробаш Јелена. Точно. Така. Затоа што навистина е многу важно. Ете, од еден пример можеме да видиме дека ако се откријало навреме, немало да има барем компликации. Што од друга страна пак го компромитира квалитетот на живот. Значи, тие компликации... И на единката и на човекот заболен од редката болест, да. И целото семејство. Јасно, да. Друго што недостига е навремена терапија и терапија за сите пациенти. Јасно е дека терапијата за ретките болести е многу скапа. Меѓутоа, сметам дека секој еден човечки живот има право да се третира доколку постои. Нели, рековме дека за дел од овие ретки болести нема воопшто терапија, меѓутоа за оние за кои што ја има, треба да ја имаат постојано. Се случува кај нас во Македонија да нема, како што... Предходно и беше кажано, изборуваат и другите здруженија кои што работат на оваа проблематика, дека постојат одредени болести кои што има терапија, меѓутоа кај нас не е достапна. Што не би смеело да биде така. Исто така сметам дека и едукацијата кај лекарскиот кадар е на многу ниско ниво, посебно за ретките болести. Мислам дека треба да се доедуцираат, да истражуваат, да се надградуваат за да можат на пациентите да им помогнат. Позитивно нешто оваа година што можам да кажам, се уште не сме остварили контакт со Министерот за здравство, меѓутоа Македонија доби можност да се вклучи, односно да стане членка во Европската мрежа за ретки болести од страна на клинички институции. Тоа значи дека доколку министерот, нели, ја прифати поканата, клиниките во Македонија кои што работат со ретки болести можат да станат членки на таа мрежа и тоа им дава можност да разменуваат случаи, да побараат мислење, консултација, да побараат, нели, информации дали за одредена болест или одреден случај би имало некакви различни методи во странство, да, на лекување, на, пошто има кај некои болести има конкретно еве за автоимунот хепатит имаше последно случај дека има и секундарна и терцијерна терапија. Значи, достапни се терапии од три вида во странство, што не е случај тука кај нас. Значи, би можело во секој момент да побараат, нели, да се консултираат, да видат дали има нешто друго што би можеле да им го пружат на пациентите. Да се разменуваат информации, што е многу важно. Да.
Елена, се соочувате ли вие во со проблем со недостаток на терапија? И на крај краева, на крај на краиштата би сакала да прашам, колку ли чини диагностицирањето, колку ли средства го оддава семејството кога станува збор за диагностицирање на некаква болест и дали сега, кога веќе сето е така речи завршено, дали има барем лек кој што може да се набавува на позитивната листа? Како се соочувате со тој проблем? Ние моментално сме во странство. Син ми работи во Минхен, во софтверска фирма. Предходно тој беше голем борец и по медиумите на сите телевизии го имаше. Се бореше за тоа што немаме немавме во Македонија, барем за основните работи, не за лечење на самата, на симптоматското лечење немавме лекарства, нека одеа, моравме да ги плаќаме, ги набавувавме од Грција, од Бугарија. А за оние правите лекарства, што тој сега во Германија го третира со најновите, кај нас веќе само две деца во Македонија се третирале. И тоа е сигурно приватно, не е на... Не може приватно, тоа е апсолутно висока цена. Две деца, дали како прототип, се ги третираат на детска клиника во Скопје. А за другите има 140 болни, нема. Сега дали ќе има понатаму, не знам. Так. Тоа е, зависи министерството што ќе одлучи или како, или што. Барем да има за ова, за ови, за симптоматского, и за нив не си на позитивна некој, се уште, овде. А во Германија го третираат со најновата терапија. Сега, да пожелиме... Добивањето се познава... Се познава, отиде со капацитет на белите дробови 47-48, одма со новите лекарства се покачи на 59 капацитетот на градите, што е најосновно за да диши. Додуше, не му сметаше и воздухот во Скопје. Он работеше во таа германска фирма, софтерска, и во Скопје само... Но поради загадувањето на воздухот, ради загадувањето така... и, ете, газдата му вика, дојди вамо. Па сега со добра надеж, да, со висока, мислам, со високо ниво на третирање на самата диагноза. И тој е голем борец, па се да види мама, треба и за други деца. 140 болни има. Има и нови случаи. Од оваа ретка болест. Да, од оваа ретка да. Болест. Две-три деца лани умреа, може би и повеќе. Умират. А вие рековте има околу 8000, нели? Секоја диагноза е 400. 400 ретки болести, откријани. Од нашава диагноза има 140. Да. А кус неколку има неоткриени. Јасно, да, да, јасно. Да. Заради неможноста да се диагностицира на времено болеста. Имаме и ние председателка на нашето здружение како Билјана во Скопје. Она се бореше неонатално, само што ќе се роди да се испита. Тоа оди се зема крв и се испитува. Да влезе во процедура. Ама не е се уште влезено. Така, одма ќе знаеме. Болно е, не е болно. Да. Или ако сакаат родителите, ако знаат дека се носители... На некаква болест, да? Да, тоа може да го видат и со земење на плодова вода, или... Да. Но некако тоа е сето занемарливо. Тоа е индивидуално. Да, да, да. А ова што може при раѓање на бебето да биде воведено дека мора да се испита како што има се да. Диагностицирање на други болести уште во бременост или... Да. Така? Да биде стандардизирано во здравствениот систем на Република да. Македонија. Најпојки заболени овај болест има во Англија, ама зошто? Оте воведен тоа неонатално испитување. Да. И одма се знае кое што е. И нас, за жал, многу и тешко оди со статистиката. Значи, немаме точни податоци. Нема статистичка евиденција, па скоро и за никоја болест, затоа што еве за црнодробните конкретно, значи зборувам, немаме евиденција колку има болни од хепатит, ниту од А, ниту од Б, немаме евиденција колку е се починати на пример од цироза, немаме не се немаме статистика. Или ја немаме воопшто статистиката. Ја немаме.
Дали и колку, јас и благодарам на Елена што ни е тука за да може да ни пренесе директно од нејзиното искуство. Ти благодарам и тебе што си тука за да можеме да проговориме за ретките болести. Ова нема да остане само на еден ден. Верувам дека ќе соработуваме во текот на оваа година повеќе со единствена цел да ги поттикнеме луѓето да зборуваат за ретките болести, бидејќи сметам дека и стигмата си го прави своето. Сте го забележали ли вие во вашето работење, во вашето живење, дека луѓето не сакаат да зборуваат за проблемите, не сакаат да ги изнесат. А чинам дека кога би ги изнесле проблемите, тогаш би можело да се најде некакво решение, бидејќи би се споредили искуствата. Особено кога станува збор за деца, ние никој не сакаме да веруваме дека нашето дете е болно. Како оди таа работа? Може ли зрожението да помогне во би рекла јас, намалувањето на стигмата за кажување на она што ми се случува во моето семејство, за да може тоа да се диагностицира навремено. Какво е вашиот случај, Елена? Сте се сретнувале ли со родители кои што сакаат да разменат искуства? И со нивните деца. За ова болест децата треба пред јадење да земаат ензими. Една мајка што ни е книговодител на Сдруженијето, вика, мојот син е мислам, тогаш беше и дете, и студент ли. Скришно го прави тоа, никој да не го види, дури не го прави за да не го видат. Вика, толку ми е, што на собствениот син не можам да му влијам. Ние се трудиме колку можеме, значи и преку разговори со советување, меѓутоа сепак кај нас, ние сме мала средина. И најнаш, ако искажи некој јавно дека има ретка болест или нешто слично, тоа оди во некој погрешен правец. А, па тие знаете родителите какви му се. Или, пример, условите за живот не им чинат. Или, мислам, сето тоа се конектира со нешто сосема погрешно. На секој може да му се случи. Ниту еден не е предиспониран или пак и изземен. На секого може да ми се случи. И баш е нормално и треба јавно да се зборува, меѓутоа многу, многу тешко оди. Посебно децата, знаете дека се и повеќе осетливи, и така малку останатите деца знаат да бидат безобразни спрема другите што се поразлични од нив. И заради тоа мислам дека секој еден сака да го прикрие, да остане колку може во потесен круг на семејството, да не се зборува. Или и вака, кога доаѓаат, само те молам, немој на никого да кажуваш. Знаете, не сака. Поготово па јавно така да истапат. Аз сметам дека треба многу да се работи на тоа, да нема потреба за дискриминација. За подигнување на свеста. Да. Така го започнав не и разговорот. Да. Ако га станува збор за подигнување на свеста, вие вчера имавте кампањи во училиштата, делевте и флаери по меѓу граѓаните да знаат дека постојат ретки болести. И јас не би сакала ова да го кажам, но со оглед на сето она што ни се случува на планетата Земја, зборувам од еколошки аспект, дека ќе ни се појавуваат и нови ретки болести, кои да. Што нема да знаеме како им е името. Точно. Како децата, дали треба, бидејќи вие бевте и во средините на училиштата, знаат ли децата дека треба да се прифаќа децата со ретка болест, односно какво е советувањето ваше како организација? Елена, како вие можете да помогнете со оглед на тоа што кажавте дека може да се живее со ретката болест? Рековте дека синот работи како информатичар. Значи, ова јас го кажувам за да ги потикнеме и останатите семејства да кажат дека луѓето може да живеат со ретките болести, но само ако правилно се третираат. Да. Како децата гледаат? Како учениците гледаат на сето ова? Како го перцепираат? Кога јавно вака ги советуваме или во група, како да речам, така која сме присутни помеѓу нив, не искажуваат некој став дека се против. Туку дека да, па сите сме исти, па сите, еве, конкретно дека имаше бојање на раце, така, па ги поддржуваме, сите сакаме да бидат здрави, да, знаете, на некој нивни детски начин, меѓутоа мислам дека кога не е то така јавно, односно кога се затвораат вратите на луѓе од училиштата, во семејството за... кога се оди, така? Да. Дека не секогаш така добро се однесуваат спрема другарчињата. А исто така сметам дека родителите имаат најголема влијание на децата.
Значи треба да се тргне, ми се чини дека од советување на родителите, дека треба да им наметнат мислење на нивните деца дека не постојат разлики, ако некој дете изгледа различно или има некоја болест или било што, дека не треба да се исмејуваат со него, да го отфрлаат, да го понижуваат, да го тепаат и така натаму. Значи, мислам дека целата едукација, најголемиот дел од тоа лежи во домот. Во семејството. Во семејството. Затоа што сепак, сакале ни или не сакале, секој дете се огледува на родителите. Ако го научиме или му наметниме мислење дека не треба така да се постапува, дека е тоа лошо, или било како и да е, мислам дека секој дете тоа би го прифатило. Елена, со искуствата ваши, кажавте ве за пријателката која што синот се срами од тоа што има ретка болест, односно се прикрива со, поради единствена цел да не биде стигматизиран или отфрлен од друштвото, од заедницата и така натаму. Најверојатно тоа, ама има и родители. Ја себе дете во ми остави доста лекарства која замена Германија и донирав на едно семејство во Битола. И таму председателот на друштвото ние едни од таму од Битола ми вика, тие се толку затворени, дури едно благодарам не добив. Не ми е мене за тоа благодарам. Сакав да вид, слушнам ефект, дали е поарно детето или не е. Никаква информација не добив во нивната затвореност. Значи, жалосно. Ајде една препорака, многу брзо не измина времето, не знам дали опативне се, имавне можност да кажиме се во рамките на една получасовна емисија, но ја се надевам дека поттикнавне родителите повеќе да говорат доколку имаат проблем со дете со ретка болест, да се консултираат, предпоставувам, и да бараат начин на здружување и на комуникација. Еден ваш совет, исто како организација и ваш совет како пример. Повелете. Па би сакала да апелирам до сите оние кои што имаат некакви проблеми со, нели, со ретка болест, со било каков здравствен проблем, да ги контактираат Сдруженијата на граѓани. Затоа што секој човек сам, како поединец, како единка, не може да направи ништо. Меѓутоа, ако се сдружиме, можеме да направиме многу. А промени во секој случај ни требаат, првим во здравствениот систем, а послем тоа нели и на целокупното општество во однос на ретките болести. Така да јас би оставила контакт телефон или мејл, па за секој кој што е заинтересиран може слободно да се обрати. Пак ќе нагласам дека контактирањето е анонимно, бесплатно за да знаат, меѓутоа сепак, мислам дека јавно треба да се разговара за здравствените проблеми. Ја тоа само не е нешто што може да се скрие под дипла и да остане така. Секогаш ќе излезе на виделина, нели? Проблемите не можат да се скријат, а подобро би било отворено да се разговара, за да може да се најде соодветно решение. За последиците да бидат помали, понатаму. Да. Слаб како организација, значи ја има и на Facebook, бидејќи сега повеќе луѓето комуницираат преку социјалните мрежи, да. Значи може да остават и пораки, може да искомуницираат, бидејќи ја има на Facebook страната, имате ваш портал, предпоставува, да. Но и може да се обратите и до Радио Пела, па така заедно да комуницираме и да ја водиме битката против ретките болести, односно стигмата од ретките болести. Да. Вашето искуство и вашата порака? Да контактираат со Сдруженијето, да контактираат со пациентите што имаат што ја имаат таа диагноза, да слични проблеми. Слични проблеми да бидат поотворени, како семејства. Поотворени. Поотворени, да. Јас ви благодарам што бевте наши гости денеска. Се надевам дека поттикнавме некого за да размислува на оваа тема. Се надевам дека ќе имаме, Елена спомна, и донатори, многу има да се зборува и многу има ова да се комуницира. Имавме конференција со градоначалникот. Болните од Прилеп добија донација, мислам, преку општината. Болните, оние кои што се регистрирани од цистична.
Груза, така. Ви благодарам уште еднаш, пак што бевте нашите гости. Тоа беа Билјана Мирченска од Сочува и лекове и асоциација на пациенти заболени на црниот дроб, позната по кратенката САП, и Елена Несторовска-Ризанковска, родител и членка на организацијата. Благодарам уште еднаш што бевте во Жешко столче. Се надевам дека, доколку има коментари на нашата Facebook страна, ќе се слушниме за да ви ги испратиме ако има некакво барање. Жал ми е што нашите слушатели не ни се вклучија директно, но како што реков, не. Темата е жешка, малку невообичаена и никој не сака да биде препознатлив, но ние и понатаму ќе говориме за ретките болести и ќе потенцираме што треба и што може да се направи, се во интерес да не биде ова, како што рече Билјана, поставено под тепи. Да. Ви благодарам. Ви благодариме. Информативна емисија Жешко столче. Информативна емисија Жешко столче.